Добро, брат, трета емисија, што ти требаше ова со песоков и со овако, не можеше нешто на море да одбереш? Брат, ама исто ти е море. Песок имаме, вода у буриња имаме, сол да купиме, брат, морска и толку не треба, што сакаш, него, чуди, чекај. Кај е Стеф, бе, ја не го гледам. Стефан, јас уште у депресија е, брат, мислам дека нема да сака ни да дое. Ај! Ај! Еј! Шо преш горе, бе? Братуче, циме, е се, братуче, не се мавај! Ела, ајде, дојди! И само помисли на тоа што се можеме. Абе, дојди, ајде, симни се! Може би е доцна, а може не. Дојде уште девет емисии имаме, ќе ти го пуштиме. Дали крајот вака. Еј, за мало. Не се фрлај, не се фрлај. Ние тројцата сме за во без У триумфта! Може да се симнам? Не, жити се. Симни се по скали. Ајде, има уште девет емисии, ќе тепаш, ајде. Ајде, фала. Започнува трета епизода на Триумф! Добре дојдовте во нова епизода. Добре дојдовте на најгледаното адреналинско шоу Триумф. Повторно, три општини, повторно, многу игри, адреналин. Да видиме и денеска кој ќе биде победник во ЕК Европското првенство, а во Моцарт Бет онлайн имате најголеми квоти. Посетете ја нивната веб страна за да видите што се е ново овој период. А најголема квота за денешнава емисија, јас ќе победам. Знаете и сами. И денеска имаме одлични игри за натпреварувачите кои што се подготвени, но за да стигнеме до тоа, мора прво да ја изиграме мини играта ние тројца за да одбереме со која општина ќе се натпреваруваме. Денес се наоѓаме на каменоломот Прогрес 98 и од овде ќе се одвива целото шоу. Како и во прошлите две емисии, така и во оваа трета, имаме три општини доволно луди да ги прифатат нашите предизвици. Прва општина која што ќе ни се представи е општина Новоци. Замислете си едно место во кое минатото оставило скапоцени траги, а сегашноста додала уште убавина на нивната оригиналност. Богатство со тутунови и житни полиња и море од зеленчукови насади. Општина Новаци, место кое е мешавина од колоритна македонска традиција, чиста и примамлива еколошка убавина, простор за одмор и рекреација, но и простор за економски развој и просперитет. Оваа општина има добра сообраќајна поврзаност со локална патна мрежа која што е поврзана со Битола, Бач и Маково, а централната населба Новаци се наоѓа на оддалеченост од само 11 километри од Битола. Општина Новаци располага со извонреден потенцијал на природни богатства како предуслов за развој на стопанството, извонредна територија за развој на алтернативен туризам. За Новаци во Триумф се натпреваруваат Николче Јовановски, Натали Радевска, Николче Пановски. Здраво, јас сум Николче Пановски, доаѓам од општина Новаци, имам 40 години. Трчам полумаратон, одам на кросфит и во слободно време одам на планинарење. Работам, инаку монтирам клими. Се пријавив за забава прво, а после и да победам. Здраво, јас сум Натали Радевска, имам 20 години, доаѓам од Новаци. Фитнес инструктор сум, тренирам и јас кросфит заедно со екипата. Многу добро се познаваме, заедно тренираме кросфит, вежбаме, така. Ако победиш, што ќе правиш со парите? Ќе си купам патики за кросфит. Ефтини патики, ај. Здраво, јас сум Николче Јовановски, доаѓам од општина Новаци, имам 35 години. Работам во Рек Битола како геометар. Јас воедно играм фудбал и тренирам кросфит. Осекогаш сакав да бидам бодибилдер, ама не станав. Денешнава емисија е многу топло, а знаете дека Гевгелија живее во крај каде што е многу топло. Дали тоа ќе биде предност за нив или не, дознаваме во емисијата, а да видиме кој ќе учествува во општина Гевгелија. Градот на југоисточниот дел на Македонија, сместен во Гевгелиско-Валандовската котлина со непосредна близина на границата со Грција. Со 240 сончеви денови и мирис на море, Кожув планина, недопрена и автентична природа, карактеристичен растителен и животински свет, едно ендемско дрво гол човек и живописни реки, со населби и села кои ги откриваат богатата историја и култура преку црквите, староградбите и археолошкиот локалитет Вардарски рит. За Гевгелија во Триумф се натпреваруваат Васко Василев, Мите Досков и Филимена Стојановска. Јас сум Васко Василев, доаѓам од Гевгелија, сум 29 години. Се занимавам со тетовирање. Велосипедизам, планинарење, сѐ што е адреналинско. Очекувам дека ќе победиме, ќе заврши сѐ во ред. Здраво, јас сум Мите Досков, имам 30 години и доаѓам од општина Гевгелија. Се занимавам со автоперална, хемиско и полирање. Спортувам, велосипедизам, трчам, адреналински спорт. Јас сум Филимена Стојановска, имам 28 години и 10 плус искуство. Доаѓам од Гевгелија, да ви кажам. Не мислех да се пријавам на овоа шоу, али тие ни двајца ги видех како овенати кокичиња. Стоја, ги прашах: „Шо правите, бе, деца, ви тука?“ „Ами ќе одиме на адреналинско шоу, жена немаме.“ Мале, ја, видиме, видиме каква жена. Сите ќе ги сокацаме. Во оваа емисија ми е посебно драго дека се натпреварува општина Охрид, градот со прекрасна култура, градот со уште подобри луѓе, ако некој не мислел така, градот со најспремните момци и девојка кои што ги гледате сега. Охрид, највредниот македонски бисер. Никој не може да остане рамнодушен на недопрената природа и на проценливото културно богатство кое е препознаено како светско наследство заштитено од УНЕСКО. Со своите скапоцени убавини, овој древен град ги привлекува љубителите на уникатни места кои сакаат да искусат и доживеат незаборавни моменти на секоја улица, на секој агол, покрај кристалното Охридско езеро. Помеѓу старите камени ѕидови и легендарните цркви на езерскиот брег пулсираат и безброј впечатливи традиционални настани. Гостите во текот на летната сезона може да уживаат во богатата културна програма на фестивалот Охридско лето, Балканскиот фестивал на народни песни и игри, Меѓународниот хорски фестивал и многу други музички награди. За Охрид во Триумф се натпреваруваат Никола Цобовски, Марија Тиквешанска, Александар Донев. Александар Донев, имам 18 години и доаѓам од општина Охрид. Спортувам стрит воркаут, борење и кикбокс. Дали си ја познаваш екипата? Си ја познавам екипата. Многу убаво. Здраво, Марија Тиквешанска, доаѓам од општина Охрид, се занимавам со комерција. Спортувам само теретана. Си ја познаваш екипата? Да, секако. Кои се твои очекувања? Мои очекувања се финале. Јас сум Никола Цобовски, доаѓам од Охрид, 39 години, по професија дипломиран правник. Се пријавив на Триумф заради забава. Фер плеј, интересна игра и повторно забава. Ако веќе сте не гледале на мојот YouTube канал, знаете дека пред да го видите ова се случува мини игра преку која што дознаваме кој ќе биде победник и кој ќе бира прв општина. Тоа можете да го гледате на платформата Глеј. Претходните две епизоди победив јас, а бога ми и ова. Само губат луѓе. Вака сега, јас сум прв и бирам една општина од вас. Дали има некоја општина што сака да се преварува со мене? Камерманите. Чекај. Камерманите, Сержо, крени рака, брату. Ај, ај, правите си епизодата сами. Да. Ја бирам општина Гевгелија. Јас сум со општина Гевгелија. И тоа само поради Стојанка. Само поради Стојанка. Мене ми е редот, така? За да му е криво на Петар, општина Новаци ја бирам. Ако бе, ќе победам, па и со општина Охрид ќе победим, само за овие двајца да не поламудат многу. Почнуваме со игрите. Ајде! Целта на оваа игра е да се изгради кула од дрвени правоаголници до висината која е означена за дрвена конструкција. На почетокот од оваа игра тимот е распределен на две позиции. На прва позиција двајца играчи заробени седат во када полна со вода и мраз, а до нив третиот играч чека со товарна количка. На втората позиција, четвртиот играч виси врзан со раце и нозе за челична П конструкција, каде на одредена далечина има обесено ѕвоно. При старт на играта, играчот кој виси потребно е да се придвижи до ѕвоното и истото да го задзвони, при што ослободува еден од заробените играчи од када, кој што со товарна количка се транспортира до местото каде се гради кулата. На истиот принцип се ослободува и вториот играч, со што откако ќе биде транспортиран, не започнува веднаш со градењето на кулата од страна на сите играчи. Има само едно правило. Жолтите парчиња се стубови, црните парчиња од дрво се плоча, со што мора наизменично да се поставуваат за да се изгради кулата. Почна конструкција во висењево е најтешко. Ќе оставиме тебе, ќе оставиме тебе, пошто ти си нинџа во тимов. Носењево на играчиве, за разместувањето ти си погабаритен, ти ќе не носиш. Не ја газиме платформата. Значи, редиме надвор од платформата, надвор од платформата. Одиме за кого? За кого? За баба! За што? За ракија! Петар и Општина Охрид се подготвени, а ние само да ве потсетиме дека за безбедноста на ова шоу се задолжени Аджи Бадем Систина и затоа сме сигурни дека сме сигурни со нив. А тука се и Мамут кои што ни помогнаа за сите реквизити да ги направиме овака да изгледаат како што изгледаат на првата игра и благодарност до DVD Rental кој што ни помогна со оваа рампа за да може да висат натпреварувачите. Три, два, еден, старт! Ајде! Ајде, Брус Ли! Ајде! Ајде, Брус Ли! Опа! Ајде, ајде, враќајте го назад. Вози, Мишко! Ајде, Мише, вози, Мише! Ајде! Ја пати овде, чекај! Три потези горе. Чекај, чекај! Стој, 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 стој! Чекај, нема! Може, ајде, тргај! Ајде, Мише! Ајде, ајде, ајде! Ајде, друга тура! Остави го да виси, само 100 денара! Нека виси овде се! Ајде, Купа! Каде има? Граѓевина. Најди ја прво средина, добро, најди ја. Ајде, чекај. Граѓевина. На големата стави ја. Опа. Чекај, едно падне, едно падне, едно падне, едно падне. Мењај. Дали стави, стави ја трета плоча. Чекај, јас ќе ги распоредам кои се исти. Има две мали. Да не многу. Идеме пак со, не, не, дај со не, големи. Ми убил вака, добри сме. А идеме уште со две. Пробај, пробај. Вака. И уште една што овие пробај. Средина. Само пази да не го мрднеме, пази таму да не го Ајде, пази. Ако не, од право, ево, имаме и Добро, не се потне со рака. Не, вака сме. Сигурен си? 100%. Вака. Не, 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 вака, е, така. Не, бе, чекај, чекај, дај, дај, треба постабилни, постабилни да ги наредиме тоа. Дајте многу се нешто. Чекај, малку, стој. Стој, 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 малку, стој, да видиме ова. Да немате тензија. Доста, доста, бе, ти бега таму. Ајде, пази, пази. Коските. Ајде, Охриѓани, ова не е езеро. Градите зграда моментално во Скопје сме. Ова ми е крива некако. Дај друга, дај друга, смени го ова. Криво е некако. Доста бе, ти бегај. Торе. Дива градба. Ајде, реди го ова. Дечко, маркицата ти ви е Ова, ова е криво, ова е истрни ова. Ајде. Стој. Сме. Тензија. Леле, леле, леле. Дај ми ступ. Држи. Тоа на назад. Понаназад треба. И ова може и ова. Абе, почнете од почеток, ви се љуѓа. Дали ќе падне? Дали ќе се откажат? Само право. Држи, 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 држи. Ама Мишате го, Мишате. Ајде пак. Ова ви докажува дека Охриѓани тешко им оди со градба на згради. Сега сме добри. Кога дозволивте Кавадарчани згради да ви прават така ви. Гледај, убав охридски темел клаен. Ајде, дојме утре да видиме што направиме. Ништо, вака, крени го вака, крени го вака. Крени го, да, крени го. И сврни го вака толку. Ај сега стави го дали поставилно. И вака, стави го таа голема плоча. Вереве си отидоа, Стефан. Се откажаа луѓе. Ај. Дај уште едно, како имаш. Дува ветер. Да, да. Ќе ни отиде Големи чекори прави. Само вие го осеќате ветерот. Се заебавте со кривово. Ајде, ајде, ајде. Брат, да ти кажам искрено, џабе висеше ти. Во едно вакво треба да ставиме. Не, не ти го едно. Три, два, еден, старт! Зошто да Ај, брат, ќе идеме ние, ќе дојдеме утре да видиме. Кафе да пиеме, ќе дојдеме. Кој што си беа стајте. Ваѓање. Како? Ајде, Охрид, ајде, Охрид, не се давајте. Уште две треба да ви излезат, толку е. Од страна. Добро, добро. На Вембли. Македонска работа. Покажи ги каков се. Држи го. Гледај, македонска работа. Инаку, инаку и другото треба инаку. И вие сте на ред. Ќе падне, ќе падне. Ќе падне. Нема исти две жолти дебати. Ајде. Ебе, онај Сврти само стајано. Пази. Фати му фасата како му се потига, момо. Ајде. Ја мислам дека треба да испуштиме. Ја не ми Не. Пази, пази, Туркош. Како не стои, бе? Држи го ова тука, тука држи, негде на средина. Сакате да ви дам мала помош? А, фала Богу. Фала. Ама чекај, чека ни шајка. Фала Богу. Ајде. Чекај. Еден, Пушти. два, три. Готово. Ајде, браво, браво, браво. Со време од 3,5 сати. Уствари тоа што беше најтешко? Беше најлесно. Така, нинџава наш се докажа, ама од друга страна ние згрешивме. Почнавме малце нанадвор со кулата. Граѓевинава ни беше крива. Малце у пиза филм влеговме, знаеш, малце кривата кула, али добро, на крајот се консолидиравме. Дефинитивно сме за водоинсталаторство, граѓевинава ќе оставиме за у друг живот. На пливање ќе се видиме кој е подобар, да, така. Новаци, видовме овие дека се дрва невидени. Значи сега шансата да тепаме ни е многу голема. Наталија, ти не висиш, така? Ти рече ладно сака. Ти влагаш во вода? Да. Николче, ти висиш, така? Не, Николче ќе виси. Другиот Па, нели си ти си Николче? Не, и тој е Николче. Николче на квадрат. Добро. Најбрзо на цел свет. Како ластовичка да летам. Е, како ластовичка во Новаци, на топола качена. Да, да. На 3, 2, 1, општина Новаци газиме. Може? 3, 2, 1. Новаци! Ајде! 3, 2, 1, старт! Ајде! Искачај, Наталија, ајде! Абе, шо праиш, дали си нормална, влагај у ова! Ајде! Леле! Ајде, Наталија, ајде! Симињај се! Абе, симињај се! Леле, и се урни у вода, ќе се убијам, човече! Ајде! Ајде, Делфин! Браво, полека сега, потежок си, не рипај! Жи ти мене, не рипај! Ајде, Миги! Ајде, не требаше да ручаш! Ајде! Ајде! Прво црно, најголемото, па. Чекај бе, одоздола они има жолто, дај прво тие триаголниците жолти. Треба уште едно. Стави шест, стави шест, шест, стави шест. Марко, уклучи малце мозок. Ајде, ајде, браво. Прашам нешто. Во Новаци зграда има? Има. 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 Мисли, Натали, само мисли малку. А ја правите со балтер или со дрво? Со кал, со кал. Со трска и кал. Во Новаци се ѕида со кал, зградата е со кал. Три, три, три. Сигурна си? Темели се. Темели се, Натали! Ајде, Натали, ајде, мисли малку. Дај му на човекот. Ајде, ајде. Тоа се гледа и со Ајде, Натали! Бе! Е, гледаш? Клај го, клај му го, клај му го! Ајде! Оди, бе, изми заби, бегај! Немој ќе ги оладиш! Еј, еј, али... Еве го, еве го! Натали, нема платформа. Немаш капацитет, немаш капацитет да дуваш. Нема капацитет и онака. До Буковци ќе стигнете, ја да ви кажам. Натали, пази, не така, легни. Абе, криво е, човек. Ајде, Гучај, нека не ти се тресат рацете, ајде. Платени се мајсторите во Новаци? Да, да, да. Кажи ми, со ваквото граѓевините од кај зимате, од кој товариште? Од Треска. Од Треска. Васар вага нема да заплочува, бе, брат. Криво ви е. Натали, дај му на зградата. Дај му на зградата. Ама малце, види, малце куси сте, брат. Висина ви фале. Плаши мене малце окото. Окото. Од што те плаши? С тобојте славо ќе се разлива. Ајде, ставај, ставај. Ветришта, дајте еден ураган. Така, така, така. Кратко му е детево, треба фудбалер да биде, кошаркар од оваа куќа не изгледа. Така, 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 така. А? Оп, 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 оп. Немаме три, две стај. Стај три, постабилно ќе ти биде. Оп, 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 оп. Ајде. Тензија. Тензија. Тензија, дали сега, во овој момент, екипата на Димитар ќе бидат за пократки? Ајде, ајде, Натали, ајде. Дај, ајде, уште. Не се рачето, Димитрие. Немој да си допрел таму. О, о, сега е моментот. Сега е. Ова е сега да видиме. Дај едно. Ајде, уште еден спрат, ајде. Не! Опа! Talk to the hand. Стој, жити мене! Оди, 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 оди! Жити мене, стој. Најдувај ме! Петар, бегај, дебел си, брат, значи тресеш све. Позади синџира, позади синџира. Ураганка. Готово, ајде. Димче. Особено, ај, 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 повлечи се. Ај. Полека, со осет, осет. Е, така. Сега, ајде, висок си ти, ние. Тие таму две, земи ги. Е, ај, кој ми прави тензија, нека искочи. Ајде, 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 Диме, Диме! А, секс! Диме долу. Јас сум, јас сум, јас сум! Ти си, ти си. За санти му фале. Не, ова па, сега кога ќе ставиш ова, паѓа директно. Не паѓа. Не, не, ти фали уште едно одозгора. Оп, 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 оп! Е, готово е, готово е, падна, падна, падна. Како падна? Абе, паѓа, готово, ево го, паѓа. Пушти, Николче. Паѓа! Опа! Мица, дав гас! Дај, брат, вака. За кого? Ајде, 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 Николче, ајде, мисли малце. Николче, немој да помогнеш, брат. Стој ти таму од страна, само и биди надзорен орган, молим те. Охридското езеро. Улази ние. Е, многу си таму, бе, човек. Чекај, бе, човек. А ти го утна. А, ова е паметно. А, ова е добро. Овде веќе има потенцијал за крај. Не диши, не диши, не диши, паѓа, паѓа, паѓа. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ајде, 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 ајде. Ајде. Добро започни, ајде. Добри се тие пет, тие пет добри се. Криво како преге. Така наша публика дека луѓето немаат искуство со игра. Чекај. Стај го, стај го тоа. Гледам зграда одозгора, ало. Абе, то високо, клај го, чекај, стој. Многу го нишате, ова не. Се ќе станеме од тука. Абе, не е толку многу, сите се високи. Абе, да јадеме или? Ајде, што сите високи наеднаш. Да крстиме нешто. Ако да добро. Ајде, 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 ајде. Сега сум. Е, може да се Отвори, дигни, дигни. Кога ми рече дека му паѓа. Не, не, ниско. Мало, мало, мало. Ево тоа е, џабе, мало е. Мало е, пониско од другите. Бегај од него, допираш и мене, брат. Абе, многу стулови користите, брат. Не, не, не. Многу стулови користите. А да почнеме четврта емисија, Стефан. Да. Ај вака ќе ги правиме. Добро. Не, не, не. Ајде. Пак ќе ви е кратки за Многу, многу, сигурно одите. Не, не, брат, следна емисија пушка ќе донесам, ќе го утепам овој, не можам да го слушам, не. Пази само да не допреш Николче. Обратно, обратно, две. Браво, Единче. Чекај. Еде. Ајде, курац да ти ебам и браво, дечки, браво, без разлика на све, браво. Браво, браво, браво. И шо беше најтешко? Многу што брзавме. Ама добро избрза. Ваму многу добро го направи тоа со скокањето. Концентрација, па. Ама ја мислев дека ти ќе се фокусираш највише на овде, ти, Натали, стоиш, само паника ни правиш. Наци! Вакви жени имат у Гевгелија, бе? Не. Во Увоз. Увоз? Да. Каде, брат? Ни сам не знам. Не се знае. Вода, вода, јаже. Ти си јаже? Ќе се обесиш или како? Три, два, еден. Гевгелија! Време е и тимот на Гевгелија да ја започне потрагата по победата. Знам дека тоа нема да се случи, ама нема врска. Пред да почнат играта, само да кажеме огромна благодарност до Ice Technology, кои што се погрижија да биде ледено ладна кадата. Момци и девојко, дали сте спремни? Да! Не се знае више која е девојка. Три, два, еден, старт! Абе. Леле, брат, ми се олади газот. Ајде, ајде, ајде. О! Опа! Не! Притисок, притисок. Пушти се, не мисли на тоа. Не мисли на тоа. Ладно ме, душта ме боли. Кажете му на братот дека може. Ајде, брат, оди бе! Ајде, Стојче! Ајде, шо мало ми. Трче, бе! Трче, Мури! Многу си тежок! Многу! Трче, Мури! Трче, ајде, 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 давај! Ајде сега. Идеме, тактички. Ајде, брате. Абе, било многу позебано тоа што изгледаше преска. Еј, само кажете му на Петар, не мисли дека ќе треба маш да. Јас можеш беля да направам. 90, ајде, памет. Само. Ја ми широко. Проверете ја дали иде нагоре. Иде, добре. Добре. Абе, ставајте ги прво поголемите. Само полека, само полека. Еј, не го слушајте овој Димитар, трчи лажи. Само секунда, само секунда. Само не се трти од последичи. Најпаметно, браво, Стече. Мало овој бил паметен. Уште едно вакво, немаме. Сме ги решиле со три. Браво. Абе, не ти се исти, едното ти е поголемо, ќе ти биде криво. Аха. Абе, ќе ти биде криво после у животот. Брате, во пинтија вие сите сте криви таму. Не му верувај. Е, така, овие топ, да. Само тука треба да викнете Забар да ви направи мост. Димче, ај молим те, не ни пречи. Ај, браво! Ајде вам да ти залав. Дај ми ги тие, дај ми ги големите две. Решавајте ми, решавајте. Дајте мамо Димче. Вади, вади малце. Полечко, не варки, не се варки. Тоа е тоа. Брат, од страна знаеш како изгледа? Не, не, не. Дали знаеш како изгледа? Застани од страна само да видиш. Криви, не си криви. Одлични се. Понакај тебе, понакај тебе. Добар сум, одлично. Е, добро градите. Браво. Тава е тава. Пушти, пушти, одлично. И две, чек. Чекај малце, се тресам. Не, не, не. На так, на так. Тава е тава. Един, един нека фа. Не, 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 не. Без те. Опа, опа, опа. Ај, квада таа голем. Уште малце. Ајде, бега бе па ти, бега бе па ти. И еве ги. Мале, не ги гледам. Не! Ајде, падна бе, ајде. Еве ти ги триъголниците бе, Стефане. Како падна у пизду матерно. Ве молам без пцовки, ако може да сме овако парламентарни. Ја вак си стоиш и падна. Чек, си изнервирам. Чек, тргна. Јава, јава, ај. Што се збори? Остана ја два патрона. Ама таа ја чував за крај. Прв за тебе, втор за мене. Дај ги тие, исто. Ало, крива ви е во овој дел. Исправете ја од овде. Стефан, ова смени го со ова. Ова смени го со ова, поголемо е. Ово ти не, стави му едно тука, од оваа страна да држи, дај, дај едно вакво, едно вакво, дај, едно вакво. Зашто, ајде, не треба. Абе, глуп! Времето се смени, тоа е за победа, тоа е за победа. Значи, падне на оваа страна. Ај, па не се брзите, ако не, на 1 септември ќе емитуваме оваа емисија. Чичо, секако пред тебе сме. Тава е тава. Саѓа ги горе. Е, топ, таман, тие што ви се криви, супер, тие стајте ги. Браво. Одлично, браво. Одлично, и од овде знаеш ги сега. Чекај, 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 чекај. Пази, пази, пази. Пази. Мале, ја да не сум, нема кој да ви даде мотивација. Ај. Еве, еве. Таа е крива, смени ја. Смени, че, пази, да казиш доле. Абе, а имате малтер, абе, гледај, што не си стави ти од ова? Пајде, абе, затоа ти викам тука где е грешка, едно треба потпора да стое. Ќе биде, ќе биде. Од два страна треба потпора. И тука, ово можеш да ставиш на под, гледаш, но вака, пајде. Само уште ова треба да застане. Само уште ова и го победувам. Ти се молим да не паднеш. Пази, камерман. Ти се молим да не паднеш. Упшу! Полека, тука не е стабилно. Дај ми ја, дај ми ја. Тука не е стабилно. Не се исти, не се исти. Не се исти, не ни треба, не ни треба, гледај. Држи малце. Остави. Не, еј! Кој мрда? Ти газиш! Сам си газиш, сум јас. Се вика. Не, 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 не. Знаеш, ова треба понакај Васко. Завлече ја накај тебе малку. Дај таа жолта да видиме како е. И еве, драги гледачи, може да забележите дека не е толку едноставно како што мислат нашите натпреварувачи и дека најлесно е да се игра играта кога сте од страна, затоа што кога ќе дојдете овде не е толку едноставно. Ете, ајде, полекичка, лекичка. Добар си. Добар, ти добар? Аха. Сам маш, Стефан. Ајде. Високо некој земи сега, ступ еден висок само земи. Еве. Е, аха. Чекај малку. Тоа е криво. Чекај, стој, Стефан. Прво дигни го тоа, Стефан. Дигни го прво. А, така. А, такачка. И лево ќе ти падне. Полека, не, полека. Лево накај тебе, лево таму ќе падне. Лево, е таму. Пушти. Ајде. А, Васко, сакаш да кажеш три, така? Не, брат, ми го бута, ми го бута вакво. Дај го средината. А мора да го ставиш тоа одозгора, брат. Мора да виси. Мора да виси, извини. Извини, мора да ти виси. Лево накај тебе малку, лево накај. Добро. Три, два, еден. Стоп! Дај си го за Господ! Тоа е тоа! Браво, српска! Брат мој! Мислите дека се први, искрено? Не мислам прв. Многу бевме сложни, тоа многу ми се свиѓаше. Да. Така? Така. Од Гевгелија тоа ве научија? Точно. Мале ги скицам. Дојдовме на средина од оваа емисија и време е да дознаеме кој е прво, кој е второ, а кој е трето место. Оној кој што е трето место заминува дома, но секако се гледаме со таа општина во четвртфинале. Првото и второто место е време да се подготват за втората игра во оваа емисија. Додека се подготвуваат, само да кажам дека трето место ќе си освојат по еден Алпецин мажите и Плантур 21 за девојките, затоа што нашите спонзори од Салвео и овој пат се погрижија да си одат нашите натпреварувачи дома бањати. Да видиме сега со тоа што Томи, нашиот главен режисер на ова шоу, да ни соопшти кој беше прво, кој второ, кој трето. Томи, добар ден. Здраво, здраво, дечки, како секогаш сум тука да ги соопштам резултатите од првата игра. Со убедливо најдобро време денеска со 34 секунди и 9 минути, екипа Гевгелија. Тоа, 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 тоа. Браќата не се ни радуваат од што си знаеа дека ќе победат. Честито, дечки, влагаме 9 минути, 34 секунди, само Томи може вака да ги каже резултатите. Браво, Томи! Драматично, брат. Влагаме у финале, влагаме у финале. Сега, како и да е, Петар ќе иде во финале, тоа е неизбежно. На второ место, со 43 секунди и 11 минути, екипа Охрид. За кого? Новаци 13:34, дечки, тоа е. Колку имаме Новаци? 13 минути, 34 секунди. Браво, Новаци, браво, Новаци. Фала, Марна, извинете што изгубивте, што изгубивме. Ова е за вас. Да не ви влијае нервозата на карактерот на косата. Дечки, честитки. Живи здрави, не ми се верува дека па изгубив, човече. Не ми се верува дека филимена изгубив. Фала ви што дојдовте, фала ви што ни испочитувавте и што дојдовте од Новаци. Тука не завршува за вас ова шоу. Со Димитар се надам завршивте денес, така? И никад више, и никад, и никад више, ја да ви кажам. Сериозно? Не, не, не. Греат. Николче? Николче? Натали, да. Натали? Одите во четвртфинале, се слушаме повторно и се надевам дека ќе се подготвите повеќе и ќе имате подобар избор на играчи за следната епизода. Со сила се? Зашто не играш со памет? Нема памет. Ојде во втора игра. Ојде со втора игра. Лајк и сабскрајб! Докторе! Добар си, добар си. Докторе, бре! Ајде, добар си, преживе. Пуштите го Стефче за последен пат да го видам. Најубавата работа кога ќе изгубиш у прва игра на Триумф, знаете која е? Да можеш на раат да си каснеш со здрава станица и да ти се врати снагата. Е, сега, кога сме кај снагата, Наталија од Новаци сакаше игри повеќе, поиќе на снага, кој што рече. Затоа што втората игра е на снага, Наталија ќе биде дел од тимот на Гевгелија. А што е втората игра? Гледате сега. Оваа игра е класичен дуел на двајца играчи од спротивни тимови кои се врзани меѓусебно со ланец. На одредена далечина од секој од нив е поставен тотем. При старт на играта, играчите треба да стигнат до својот тотем и истиот да го турнат од местото каде е поставен. Победник е оној тим кој ќе освои прв три победи. Има само едно правило. При самата игра, натпреварувачите не смеат да излезат од обележаната линија. Доколку излезат, го губат тој дуел. Пред да продолжиме со емисијата и да видиме кој победил, само да ви кажам дека нашиот генерален спонзор Моцарт нуди одлична можност за сите полнолетни облажувачи на нивната нова онлайн страна за игри на среќа, mozartbetonline.mk. Регистрирај се и уживај во богатата понуда на класично и лајв облажување, видео лотариски игри од најпознатите светски провајдери, казино во живо, како и најбараниот авиатор. Моментално на сајтот е и активен и бонус за добредојде, а вие се што треба да направите е да одите, да се обложите и да го свртите тркалото на среќа и да добиете до 50.000 денари бонус. Брат, додека вие двајцава трампарите, јас се обложив на Манчестер Юнајтед. Брат, тебе ни Моцарт да те спасува, ќе изгубиш. Не биди Петар. Со еден клик биди победник. mozartbetonline.mk. Зошто ја смени општина? Што е работа со тебе? Па Филимена е на апарати, па да му помогнам, греата се. Мислиш ќе победиш? Да. Финале се игра до три добиени. Што мислиш, како ќе заврши резултатот? 3:0. Колку си сигурна во тоа? 100%. Втората игра објаснета, екипите се познати, многу џентлменски од нивна страна што им дозволија на дамите први да почнат. Девојки, дали сте подготвени? Да. Знаете што треба да правите? Не смееш да не разочараш. Три, два, еден, старт! Ајде! Ајде! Ајде, влечи, влечи, така. Надолу се, надолу. Така, таков грип, таков грип, доле, доле, доле. Не се давај се, Гевгелија! Не, така, со тело. Ајде, пази на ланец, сега. Ајде, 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 ајде! Стоп! Бутни го! Стоп! Браво, браво! Браво! Да. Не сум разочарана, сепак се две екипи. Изгубив малку рамнотежа и тоа е тоа. Предобро беше, на почетокот малце изгубив и јас рамнотежа, ама не се дадов. Дали ќе се преселиш во Гевгелија? Не. Не ја давам, но не давам Новаци. Продаена душа, ама Новаци не си ја даваме. Ала. Губите 1:0, ако изгубиш и ти ќе биде 2:0. Што ќе правиш? Ќе победам. Нема шанси да изгубам. Поснажен сум. Александар од Охрид кажа дека е поснажен од тебе. Што имаш да кажеш на тоа? Ќе видиме. Немаме тактика, ама снага се е снага. Втора рунда. Александар од Охрид против Доце од Гевгелија. Подготвени? Ајде! Подготвени? Ајде! Три, два, еден, старт! Ајде, влечи, влечи, влечи. Ајде, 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 влечи, влечи, ајде, доле, на земја, на земја. Влечи! Влечи, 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 влечи. Ајде! Ајде, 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 ајде. Не се давај, не се давај, не се давај. Ја имаш, ја имаш, ја имаш. Тоа е тоа! Браво, мајсторе! Браво, браво, мајсторе! Рече дека си поснажен, што се случи? Се излизгав и толку е. Секунда само, еј. Што те измести? Синџиров. Стапнав на него и скроз се лизнав. Што ти беше тактиката? Шлајфуваш? Тактиката шлајфуваш и обртај. Ти беше тешко? Беше напорно, зашто? 2:0, останува се на тебе. Дали мислиш дека ќе го спасиш Охрид? Во мене е ножот, во мене е саламата. Ентузијазам има? Има. Подготвен? Супер. Ајде, имаш можност за 3:0. Ќе тепаш? Би сакал да тепам. А зошто мислиш дека ќе тепаш? Ти од ќе тепам, може да го излажа само снага. Ајде! Трета и можеби одлучувачка рунда. Никола Саламата од Охрид и Васко Смоквата од Гевгелија. Ајде, Васко! Три, два, еден, старт! Што се деси, не сте свесни? Салама! Посебно! Чекај, бе, малце. Чекај, бе, малце. Ани, таман. Васко, шо ти се деси, бе? Па ништо, ме победија. Играјаме како што сакав. Доци да го тепе на помалечкиот, поснажниот да остане на мене, да изгубиме, така да добиеме водство. Тоа е. Саламата и ножот беа права тактика. Шо се случи? Сила. Тоа е. It's not over till the fat lady sings. Го чекав ова цел живот, не знам дали сте свесни што ќе му се деси на пријателов позади. Решавам 3-1, Гевгелија иде у финале. У полуфинале секаде ќе оди. Не е свесен што го чека, друже. Конечно дојде моментот кога Стефан, единствениот мускул што му е навежбан да го истакнува емисијата. Ќе давам сѐ од себе, ја не се откажувам, тоа е тоа. Уствари, што ќе значи лузерски менталитет? Втора можност за да се одлучи победникот во оваа епизода на Триумф. Одлучуваат двајцата водители кои што како диви кози се подготвуваат за борба. Дали сте спремни? Да! Три, два, еден, старт! Ајде! Ајде, Стефане! Ајде, Стефане! Кој е ова? Ајде, брато! Кој е ова? Кој е ова? Тргај, тргај. Тргај. На коленци, на коленци застај. Не, не, низги профити. Не, низги. Ајде! Ајде! Тргај, тргај. Сега. Ајде, ајде, готово, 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 готово. Тргај, тргај. Браво, сега. А, излезе. Излезе! Ова е победа! Ој, не, бе! Готово! Ој, друга сезона! Емисијата тука завршува, водител нема да имате. Сега го разбирам Димитар како се игра со Иле. Не, стварно си ропак. Де бе, не плачи, бе. Не плачи! Види, од секој пат е плачко, знаев, ама дека доколку ќе плаче, еме јас, нали го? И ова е дефинитивно последната рунда за оваа емисија на Триумф. Никола Саламата против Доце Калинката, Гевгелија против Охрид. Дали сте подготвени? Да. Три, два, еден, старт! Ајде, ајде, ајде! Ле, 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 ле. Ајде! Носи го, Локи, влечи го, влечи го, Локи, Локи ќе го носи, бе! Ајде! Посебна салама од Охрид! Честитки, пријателе. Честитки од срце. Ја па те сакам. Ја те сакам. Да, секој што. Е, ама поише тврда баџи го победа. Ама поише не сакам кога си филимена. Абе, луѓе, што направив? Што направивме? А? Од 2-0, е. Шумно. Многу почнаа да губат, така да. И попуштивме? Нека има хора малку. Добрата работа е што ќе ве гледаат пак нашиве гледачи, плюс една епизода. Ќе земеме ли не за Гевгелија? Земана е, што дали сега? Ја, инче, ергенче е. Прво место. За дамата победничко цвеќе. Фала. И карабинерче да се научиш да оди по патот. За тебе, трофејот, трофејот дома да си ја носиш. Благодарам. Тој што оваа емисија победивме, сега треба за полуфинале исто добро да се спреме, така? Не знам дали ќе има влечење, повеќе салами јади. Мене ми е драго пак што го победив Стефан. Димче веќе не ми е предизвикон, секој го губи од таа страна. Тоа што можам да кажам, дечки, гледате емисијата, гледате какви адреналински предизвици имаме, колку енергија сѐ имаме на овој сет. Се гледаме у четврта емисија, се надевам дека пак ќе победиме. Шо ме гледаш, бе? Како да не се лутам? Па шо? Идеален партнер? Па не постои идеален партнер. Тоест, чекај, грешка сум. Постои идеален партнер, ама за селидби. И тоа е Дора Мувинг. Тие му помагаат на Петар за да не ги собира ова реквизитиве и ни помагаат за сѐ што гледате на сет. Фала им од срце. Уште една епизода завршена и во уште една епизода се гледа кој е оној што изгуби. И знаете, најчесто во нашата емисија Чекајте малце, ја да ви кажам една. Не, слушај, слушај, слушај. Значи, не, не, окей, тоа си игра, бе. Ајде, бе, брат! Кај сте, бе? Кај? Гледате на четврта епизода. Чао. Чао, чао, се гледаме, дечки, лајк, шер, сабскрајб, одиме Триумф, најгледаното адреналинско шоу во Македонија. Јас сум во емисијава за да се бањам. Чао!